Голем поздрав на сите кои го гледат ова видео. Денеска зборувам за компанијата што го прави рестарт. Ова компанија, доколку сакате, можете да пребаците на вашиот јазик, одека ќе го избереме македонскиот. И ова обично можете да прочитате одека што е рестарт и зошто се случува рестартот во ова компанија. Значи, за да влезете во рестарт, значи, можете да одите на било кое од ова, можете се да изберете. Значи, доколку се деси рестарт во компанија, кога ова го стиснете одека, и можете да гледате дека се е овде преведено на вашиот јазик на кој сакате. Доколку не ви е јасен англискиот, можете да изберете кој е ваш начин јазик и така да можете да го разберете. Е сега за овој рестарт, што можете да гледате дека овдека јас сум купил еден пакет. Еден пакет е 10 долара и тој ми заработува 15 долара. Исто така можете да видите дека и два пакети сум купил, а дека имате се датум кој време сте купили овие пакети, значи два пакета ми се 20 долара и тие заработуваат 30 долара. Е, доколку одите сега во вашиот паричник, можете да гледате дека еве го, значи пакетите од премиум еднаш ми се исплатени и сите други него од значи тие пари што ми се заработили 30 долара, значи тие кои што можете довдека да видите дека јас сум купил на 4, значи тука ми се 3 пакети, значи тоа се 45 долара. Јас сум заработил одека 45 долара во ова компанија, но тие пари, значи само еднаш компанијата ми исплатила пари, значи 15 долара, а другите 30 долара, бидејќи компанијата е направила рестарт, за тие пари јас сум купил, како што можете да видите од овдека, значи сум купил еден пакет од 2% што ми заработува и два пакети сум купил од 2%. Овие пари од рестарт сега за сега, како што можете да видите дека овдека има повеќе пакети и сега кога ќе стисните на ова, значи тие пари доколку не ќете да ви заработуваат 2%, можете да стисните овдека пакетите да ви заработуваат по 5% дневно. Како што можете да гледате, ја сега имам члана овдека пакетите, за ово сега можем да купам, но во ова видео зборуваме за рестарт. Е, доколку имате одека пакети од рестарт, тука можете да купите овие пакети. Тие ќе ви дадат на вас 5%. За рестарт треба да знаете дека тој се случува од компензационниот план кој ќе одите. Дека рестарт би е предвиден на премиум пакети, заработуваат 50% дневно.
на пакети за енергия, тоа изработуваат 20% дневно. Овие премиум пакети од 20% дневно, кога што можете да гледате доколку се деси рестарт во компанијата, вие овие пакети од 20% не можете да купите, можете да купите од пакети кои се во НФТ, пакети кои ви изработуваат, тоа ви се НФТ, тоа за игри, криптовалути за игри се тоа. И можете да видите дека рестарт се планира во сите пакети и ова ви се јаде пакети од 2% дневно што заработуваат, а додека од инвестиционите пакети кои ни заработуваат 1% дневно, тука немаме рестарт. Исто така важно е овдека и во компенсациониот план да гледате, за да заработувате вие секој дневно на овие во овие 5 пакети, значи секој ден треба да се пријавувате во вашата канцеларија на AdClick и да стиснете на Get Paid Now и тогаш автоматски компанијата ќе ви исплати на вас, значи за овие премиум пакети, пакети за енергија, НФТ пакети, рекламни пакети, а доколку купите овие инвестициони пакети кои ви заработуваат 1% дневно, не мора да влегувате секој ден во вашата канцеларија на AdClick затоа што не е потребно, кога сакате можете и еднаш месечно и еднаш годишно, да влезете во вашата канцеларија на AdClick и тогаш таму да видите докаде ви заработуваат овие пакети на 1% дневно. Оваа компанија што можете да видите, та е присутна од 2013 година, така да јас сум подолго време во оваа компанија, та од време на време прави некои промени, треба да ги пратите емейловите, сите емейлови од компанија, сите емейлови на компанија можете да ги најдете во ова поле овдека. И од одека можете да прочитате, значи доколку сте пропуштили некој имейл од компанијата, можете да ги пропуштите. Значи, се компанија што ви известува вас одека, можете да прочитате што е се потребно за вас, доколку сте испуштили некои известие од компанија. Ако компанија можете да гледате дека таа исплаќа компанијата, та овој кога прави рестарт на пакетите, кога се деси да биде рестарт на пакетите, најдобро е да купите пакети од 2% дневно, затоа што кога ќе се деси рестарт на овие пакети, тогаш во вашите мејл може да читате, а тогаш заработката на пакетите се спушта на помало ниво, што овдека можете да видите на 0.12 и тука можете да видите колку имате пакети во компанијата, колку ви тие заработуваат дневно, така да секој ден кога ќе влезете во оваа компанија, секој ден можете да видите имате пари во оваа компанија, а исто така и сите нови пакети што ги купувате, и исто така и од тие повеќу ви донасат
голема заработка и ви донасат на вас овие нови пакети. Да, само го мојот паричник. И од одика можете да гледате дека на се ова, доколку сте вие стар член, тогаш имате исто така и некои пари, тоа можете да се вклучите веќе во вашиот спонзор, кој е во ова компанија. Ева можете да видите дека компанијата исплачува и имате овдека се на кој процесор е вадено пари, од каде се вечени парите, колку пари се вечени, имате се датуми, значи компанијата исплаќа тоа, не треба да ве загрижува. За најдобра информација можете да го контактирате вашиот спонзор за кој да може да ви даде подетални информации што како се работи. Па за другите детали во другите видео ќе објавиме. Така да ова е добра компанија, можете да ја работите и да ги читате обовезно емейловите на оваа компанија за да имате известие зашто како се работи во оваа компанија. Толку во ова видео, се слушаме во некои наредни видеа.